Стејт Департментот ги предупреди американските државјани на опасност од терористички напади во Европа во текот на летото. Соединетите држави редовно издаваат краткорочни предупредувања за своите државјани, но ова е прво предупредување за патување во Европа во последните 20 години. Портпаролот на Стејт Департментот, Џон Кирби, изјави дека предходното предупредување било издадено на 22 март по нападите во Брисел и истекува во текот на овој месец. Во тогашните терористички напади во зградата на аеродромот и во една метростаница во Брисел загинаа 32 лица. Одговорноста за нападите ја презедоа милитантите на така наречената Исламска држава. Образложувајќи зошто Стејт Департментот реши да издаде уште едно превентивно предупредување, портпаролот Кирби рече: очигледно дова ќе дојдеше во секој случај, но ние ја искористивме можноста со оглед дека почнува летото да истакнеме нашата загриженост за потенцијалниот ризик од терористички напади во Европа, особено кога знаете дека имате Тур де Франс, Европско првенство во фудбал, а секако и Светски ден на младите во јули. Стејт Департментот издава рутински предупредувања за одделни земји, а понекогаш и за цели континенти или во целиот свет, дури кога не постојат информации за специфична закана и за одредени цели. Тоа го потврди портпаролот Кирби, кој изјави дека Стејт Департментот немал информации кои би довеле до состојба на готовност за Европа, но ја повтори препораката до американците да бидат внимателни. Ова предупредување е издадено, како и секогаш, врз основа на собрани информации и она што го знаеме дека продолжува да биде интерес на терористичките групи, односно да спроведат напади врз западни цели и врз американците, особено во Европа, изјави Кирби, додавајки: ние секако не ги обескрабруваме да патуваат во Европа или на други туристички места, па дури и на овие настани, но ние сакаме да се осигураме дека тие ќе останат будни и свесни за таквата можност. Вашингтон посебно изразува загриженост во врска со Европското првенство во фудбал, што од 10 јуни до 10 јули ќе се одржи во Франција. Домакините очекуваат дека за тоа време Франција да ја посетат над милион туристи. Фудбалското првенство ќе го обезбедуваат над 90.000 полицајци и припадници на приватни фирми. Стејт Департментот во предупредувањето прецизира дека Франција ја продолжи воредната состојба во земјата, воведена по нападите во Париз на 13 ноември лани, кога беа убиени 130 луѓе. Исто така се наведува дека Светскиот ден на младите, настан организиран од католичката црква, се очекува да привлече 2,5 милиона посетители во полскиот град Краков меѓу 26 и 31 јули.